17. април, Европски ден за младинско информирање, оваа година под мотото «Право на младинско информирање, отворено прашај». А кога зборуваме за младите, за нивните права, за нивните активности, кој би можел да биде друг гостин, ако не од невладината сега, невладиња која што ги обединува младите во Македонија и се она што е актуелно, токму преку нивните активности, нивните програми и проекти се реализира. Така и утрово заедно со нас се Зоран Илиевски, извршен директор на СЕГА, и Александар Јовановски. Добро утро и добре ни дојдовте од Прилеп. Добро утро, да. Така, Само што тигнам од Прилеп и први да информираме за оно што се случува во Европа денеска. Така. Од денеска почнува кампањата, ќе трае до месец ноември, значи има еден подолг временски период за реализација на многу активности. Но јас би сакала прво да прашам како, од каде ние да се вклучиме во една ваква европска кампања, кога нашава земја уште не е влезена во тоа европско семејство? Така, ние како коалиција СЕГА, организација која што е членка на Европската агенција на младински информативни советодавни центри, ЕРИКА, сме дел од големото семејство на информативни центри ширум Европа. Коалицијата СЕГА оперира или работи со еден младински информативен советодавен центар кој што се наоѓа во Прилеп и кој што е дел од големото европско семејство на ЕРИКА. ЕРИКА оваа година во партнерство со Советот на Европа договорија и започнаа да спроведуваат европска кампања со која што има за цел да ги потикне, да ги мотивира младите да имаат свое чувство на одговорност да прашаат. Ќе зборуваме за тоа зошто да прашаат, што и како да прашаат, но сакам да прашам овој пат колку младински организации, невладини организации во кои што членуваат младите ќе бидат вклучени во оваа кампања. Оваа кампања започнува денеска, ќе ја спроведат 6 невладини организации кои што се наши членки на коалиција СЕГА во исто толку градови во Македонија, бидејќи станува збор за почеток на кампањата, почетен тип на активности кои што стартува денес. Се надам дека сите останати членки на коалиција СЕГА ќе земат свое учество во ините активности во текот на цела година. Така, Зоран, зошто прашувам колку и кои се, бидејќи забележувам на списокот дека има мешан етнички состав, што на вистина е многу значајно во овој период кога сите велиме дека никако не се разнишани. Овој пат младите заедно настапуваат и се борат за своите права. Да, и тоа е и составот, тоа е и суштината на функционирањето на коалиција СЕГА, да ги поврзи младите од сите етнички, од етничка позадина, младите кои што доаѓаат и од рурална и од урбана средина, без никакви предрасуди и без никаква дискриминација. Оваа кампања започнува да се имплементира заедно со невладени организации во кои што во своето членство работат со млади од различна етничка позадина, и со албанска, и со ромска, и со српска и турска позадина. Токму поради тоа сакаме да посочиме, да упатиме апел кон сите млади дека сите имаат заедничка судбина овдека и сите заедно треба да се борат за своите права. Е, сега да видиме кои се тие права што младите сметаат дека им се загрозени и треба да ги истакнат, да се изборат за нив. Еве, Александар е представникот таа група на млади кои што ќе работат на оваа кампања. Да. Значи, да се представам, јас сум и програмски менеджер на Младински совет Прилеп. Значи, организација која што е членка на коалиција сега и организација која што е вклучена и е дел од оваа кампања. Значи, реално, младите се соочуваат со предизвикот на недоволно јасни или недостапно до правилните информации. Зошто? Од причина што тие најпрво треба да бидат информирани, за потоа да можат да ги бараат своите права. Се уште, да речеме на локално ниво, на ниво на институции, немаме воспоставено некои механизми како младите можат правилно, навремено да се информираат. Односно, да добиваат јасни, разбирливи, конкретни информации за сите нивни прашања и за сите нивни потреби. Но, Александар, веднаш морам да упаднам. Денеска
техниката на информирање на вистина е развиена. Јас велам на една млада особа, зошто не читаш весник, вели имам Facebook, не ми треба се има. Зошто велиме во ваква ера на бомбардирање од информации дека младите тешко доаѓаат до информациите? За какви информации станува збор? Да, во право сте, значи има денеска постојат толку многу канали на комуникација, значи механизми за пренесување на информации, но сепак информациите треба да имаат и соодветен извор. Значи, доколку младите се сакат да добијат информации како може да се вклучат во процеси на донесување на одлуки на локално ниво, како можат да понесат иницијативи до локална самоуправа. Информациите треба да ги побарат од правилното место. Значи, локалната самоуправа треба да има одреден канал на информирање на младите луѓе. Општо на сите граѓани, но посебно и на младите луѓе. Одредена институција или организација сепак треба да има, да речем, или назначено лице одговорно за информирање на јавноста, или одреден сектор. Значи, сепак треба да постои тој канал. Бидејќи младите ги добиваат секојдневно информациите преку интернет, преку веб страни, преку весници, мада во право сте дека се помалку и помалку се читаат, посебно младата популација, но сепак треба да биде тоа канализирано на еден начин. Така, значи станува збор за соработка со системот на институции. Секако. Младите и системот на институциите. Прашање е колку и младите сакаат да допре до нив потребната информација. Точно така, значи реално се идентификува како проблем свеста кај младите. Односно, тоа што сакаме го постигнеме со кампањата е да помогнеме на подигање на свеста кај младите дека тие треба да се чувствуваат слободни да прашаат. Бидејќи се работи за нив, се работи за нивните права, се работи за нивните потреби. Значи, тие треба слободно да прашаат за понатаму да можат да лобираат одредени своји потреби, значи да се борат за своите права. Кампањата е под мотото «Отворено праше», но сепак мора да кажеме дека тука станува збор или јас сакам од вас да го добијам одговорот дали младите практично се вклучени во тој систем на институции, давајки свои предлози за она што нив ги засега. Колку во оваа кампања и тоа ќе можете да го потурнете? Едно од основните цели на оваа кампања е да се мотивираат младите. Дека се тие оние кои што имаат право да прашаат, имаат право да ја побараат информацијата. Значи, тоа е првата цел. Втората цел се однесува специјално или специфично на оние кои што ги донесуваат одлуките во институциите. Дека тие се должни да соработуваат со младите, да ги прашуваат младите за било која одлука кои што ги носат и навремено да ги даваат информациите кои што се важни за младите. Убаво, ќе се надоврзам на претходното прашање и на претходната констатација дека во еден развиен свет во кој што живееме, на технологии, на интернет, има многу информации. Но прашањето е дали се тоа информациите кои што им требаат на младите и дали се тоа информации кои што младите најде се начин ќе ги најдат. Кога стана збор за институциите, сметам дека многу уште треба да се работи, барем кај нас во Македонија, кон институциите, дека тие се оние кои што треба да направат напори да се доближат до младите, да најдат начин како да комуницираат со нив, да ги информираат, но и да ги прашуваат од друга страна. И тоа е битно, да ги прашуваат. Конкретно да тргнеме од она најмалата клетка, обштинските совети. Во обштините каде што младите растат, се развиваат, каде што треба да се чуе нивното мислење, нивниот глас. Колку ќе успеете во оваа кампања за сите овие месеци да направите една таква спојка, младите со институциите? Па, може би и токму затоа првата активност која што ја правиме денес во Македонија е да ги поврзиме младите со институцијата локална самоуправа, односно со Совет на Обштината на локална самоуправа. И за од една страна и за младите да станат свесни дека тоа е место кај што треба да ги поставуваат своите прашања и да бараат одговор на истите, но од друга страна и ке локалните самоуправи да го отвориме јавно прашањето дека се тие кои што треба да дадат отчет или да ги прашаат младите луѓе, бидејќи тие ги носат одлуките токму за нивните животи. Тоа е она која што на локално ниво најмладата клетка, викаме дека таму е развојот на младата личност. Ако локалната самоуправа, односно општината не обезбеди доволен простор, начин за градење на младите луѓе, тогаш што ќе очекуваме од генерациите кои што следат?
по оваа гарнитура ќе дојдат други, односно ќе дојдат младите кои што треба да ја градат општината, онаму каде што живеат. Да. Кои други активности Александар ќе ги има? Па освен активноста, значи денеска е почетокот на кампањата официјално и на европско ниво. Значи точно е избран овој ден како ден на младинското информирање. Значи како ќе се надовржам да објаснам за активноста која што се спроведува денес. Се спроведува во 6 градови кои што ги напоменавме и е предвидено да 200 млади се запознаат, односно разговараат со председателите на совети на општините. Значи како што кажавте, да ги поврземе младите со институциите, да се започне тој процес на градење на доверба. Кај што младите ќе може слободно да поставуваат прашања, значи која е функцијата на председателот на совет, која е функцијата на телото, односно советот на општина, како тие може да има возможност на младите да се вклучуваат во процесите на донесување на одлуки, посебно на они кои што се младински сензитивни. Реално кое е и влијанието на председателот на совет или на советот на вклучување на младите во тие процеси. Значи денеска е првата активност која што се спроведува од оваа кампања. А потоа се продолжува, значи денеска паралелно започнува и процесот на онлайн информирање. Така. Бидејќи идентификувавме, како што и споменавте, реално веб просторот е денеска местото кое што има најголем проток на информации и кој што реално е најмногу користен од младите. Така преку социјалните мрежи, преку веб страните на организациите вклучени во оваа кампања, исто така ќе се презентира кампањата за информирање на младите. Ќе биде поставена, значи ќе бидат поставени онлайн брошури, кај што младите ќе може да ги добијат сите потребни информации за младинското информирање. А понатаму се продолжува со на 16 мај, односно ден на ќе биде една паневропска акција, кај што ќе се во сите земји вклучени во кампањата, исто така и во градовите во Македонија во кои што ќе се одвива, ќе бидат одржени хепенези, односно еден вид на контакт со младите и со јавноста, кој што е предвидено да се остварат на отворено, кај што младите ќе можат своите прашања до институциите и до организациите да ги поставуваат отворено. Односно преку еден креативен начин, преку графити, преку хамер хартија или некои други начини да ги постават своите прашања отворено. Значи, добре дојдени се, значи сите исклучени минувачи по широката јавност да се вклучат слободно во оваа акција. Сметаме дека ќе биде еден добар начин да се обезбеди видливост на целата кампања, но и да се подигне свеста кај младите дека да, тие го имаат тоа право кое што и во светски рамки е загарантирано и со различни документи, конвенции, декларации, дека тие и овде во Македонија го имаат, имаат можност да го живеат тоа право да бидат информирани. Понатаму од 17 до 20 мај се одржува на европско ниво, значи се одржува обука за млади амбасадори која што ќе се одржи во Малта. 20 млади од Европа, вклучително и 20 млади од Македонија ќе учествуваат на оваа активност. Се со цел да се разговара за предизвиците и за иднината на младинското информирање во Европа, значи од младинска перспектива, и да тие забелешки на конференција на советите на министрите на Советот на Европа кој што работат со млади, кој што ќе се одржи и во Санкт Петерсбург, значи 9-та поред конференција, забелешките од тренингот во Малта се постават на маса. Односно да се каже дека што разговарале младите, што сметаат дека е битно за понатаму развивање на младинското информирање во иднина. За да на крај заврши кампањата во месец декември, претходно ќе биде одржана и национална младинска конференција во месец ноември, значи организирана од Совет на Европа и од ЕРИКА. Значи, тоа е во главно рамката на активности која што е предвидена за... Во секој случај, добро осмислено и добро организирано. Медиумите се тука да ви дадат поддршка, да ги следиме сите овие активности и со таа поддршка практично да градиме едно заедништво и да имаме младина која што навистина ќе уме и да праша, бидејќи и тоа е многу битно. Само бидејќи треба да ја одјавиме денешнава емисија, сакав само да прокоментирам, ајде нашиве млади, но што е со младите во Европа, зарем и тие немаат право да прашаат, па еве од нив потекнува иницијативата за една ваква кампања. Во рамките на Европа и на Советот на Европа ова прашање е детектирано како клучен проблем. Значи Европската младина почнува да биде неактивна.
и да ја намалува довербата сама во себе. Токму затоа, по иницијатива на Советот на Европа, е даден предлог да се направи ваква кампања, каде што ќе се разбудат европските млади, да бидат свесни дека имаат својата моќ да ги прашуваат донеселачите на одлуки за своите права. Па ние и во наши рамки, во рамки на Македонија, имаме закон за слободен пристап до информации, но битно е колку младите го знаат и треба да ги уживаат соодветните права. Ви благодарам многу, ја имате поддршката и заедно ќе го следиме сето на што го организира коалицијата сега. Благодарам. Толку за ова утро. Почнете го, продолжете го практично денот убаво. Прв работен ден во ова работна недела. Нека ви биде успешен како и целата работна недела. Довидување утре повторно во 5 до 7 утринска програма на АЛФА. We'll be right back.